Господја Јанева, дали конечно ќе објасните многу дилеми што се во јавноста, не да, да кажете дека не можете ништо да кажете во врска со истрагата, сепак сте специјален јавен обвинител и имате голема врска пред јавноста? Да. Во сведок. Во сведок. За кој друг не требаше кој сведок? Па тоа не е забрането, можам додам, јас имам правни консултанти секој пат. Вие во се имате забранувано сведоци? Како? Во се ја биле забранувани сведоци за адвокати. Сведоци со адвокати. Може би биле забрани. Признавте дека имало комуникација помеѓу Камчев и вас. Дали е тоа вашиот глас што го слуштавме кога му верите на господинот Камчев дека се ќе биде во ред? Мора да бидете стрпливи за тоа, тоа не може сега. Не смеам да го кажам тоа, бидејќи ова е истрага, треба да знаете. И мислам и тоа е општо познато дека во истрага не се споделуваат информации. Ќе има веројатно. Се надевам дека ќе има судење, каде што ќе бидете присутни исто. Ќе се гледаме, уште, па исто, уште, уште се форматира, се уште се работи, се анализира. Мојот не е форматиран. Кој е? Моите? Да, вашиот тој телефон. Вака, значи, телефон. Да објасни за телефонот, адвокатот. Истрага. Не е само... Да, да. Се работи за два мои телефони, за два мои телефони кои сум ги користела. И двата се одземени и се на анализа во обвинителство. Да, но не се одземени кога се побарани, се одземени откако се форматирани. Не, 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 не. Не, тоа е трет телефон. Тоа е трет телефон што е изгубен, така. Дали очекувате да се проши истрагата и на вас? Не знам што да прашам. Не знам што да кажам, тоа треба да ја прашате обвинителката. Дали чувствувате вина? Јас не. Дали сте побарале димајте? Јанева, дали знаете каде е Урце Камчево? Не. Сепак е уште оформничен тој во изгледа. Да. Јанева, зошто сте предложиле да има спогодбено за империја и за Турската банка? Тоа веќе јавно го оформничените да не одговарат, само да ги вратат парите. Тоа има време и кога ќе се објасни. Дали има инволвирано некој политичар во овој случај? Дали знаете? Не знам, не знам. Дали пред мене не